Расипан. Не е реално, брат, ова! Ќе го откинам секој противник. Три. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, што правиме денеска? Прво, поздрав до овој човек, ако сакаш и ти да се поздравиме, само долу напиши некоја идеја која што мислиш дека ќе искористам во видео и нормално ќе си поздравен ако ја искористам и 90% можеш да добиеш фолоу на Инстаграм или пак нешто, некоја твоја желба. Така да долу пишете ми некои ваши идеи за да снимам понатака, заради тоа што стварно немам идеи. Денеска што правиме? Буквално денеска. Денеска ќе се изморам, стварно ќе се изморам, заради тоа што ќе ме фаќат голем кринж. Денеска правиме реакција на мои стари видеа, затоа што, не знам, снимам од 2015 на еден канал, па снимам на овој канал од 2017, ставаме слушалки и мислам дека ќе биде многу напорно. Овде имаме прво видео пред 3 години, значи прво видео да го слушнеме гласот на Никекс, јас мислам дека ќе се преподам, брат, ова. И здраво на сите. Добро дојдовте во моето прво видео, јас сум Ник. What the fuck? Дали јас сум, брат, ова видео имаат 127 лајкови. Иначе јас до пред 3-4 месеци сам си ги лајкувам видеа, искрено, заради тоа што стварно имав многу мало број на лајкови, така да, чекај, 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 не можам, не можам да се слушам, ама ајде. И здраво на сите. Добро дојдовте во моето прво видео, јас сум Никикс и како што може да се Иначе, значи, не сте свесни јас колку сум сменат, брат, не сте свесни колку сум сменат. Ајде, значи, тоа видео може да стане мим, ништо чудно. Може, дај да видиме. Дали сте спремни? Ќе го откинам секој противник. Ако се Ова. What the fuck, не можам, не можам ова да го гледам. Не можам, брат, ова да го гледам. Кажи ми како да го... Не, чекај. Денеска ќе го откинам секој противник. Ако се лажи. Добро, тоа. Колку сум бил саркастичен. Значи, видете каков мајмун сум израснал, брат, јас. Видете во каков мајмун сум израснал. Чекајте, кај можам уба слика да фатам? Вие од ова дете прајте еволуција на овој мајмун овде што се зафркаваат моментално и што ги добиваат по 5000 прегледи на секој видео и по 1000 лајкови скоро на секој видео. Значи, брат, која еволуција е ова? Која еволуција е ова? Леле. Не знам стварно кога си летат времињава, буквално цела соба ми е иста останата и затоа неќам да правам нешто рум тур или сетап тур, заради тоа што стварно ми е се исто, освен компјутеров сменат, што ми е друго сменато? Компјутеров ми е сменат, ништо друго. Денеска играме Clash Royale. Да отвориме прво free chest. Иначе јас овде кога почнав Clash Royale да снимам, тогаш баш престана играва да биде актуелна. Значи јас секој пат сум бил назад со време во што сум снимал, на пример. На пример, некој почви GTA 5, GTA 5 е fucking предобра, и јас немав пари да ја купам, немав компјутер убав да ја купам, буквално. И сега имам компјутеров, го имам компјутеров, имам све буквално, и накрај гледаш GTA 5 е fucking ич не играно. Тоа е Никикс во ова видео. Имаме едно видео, тајно видео, што не смеам да го покажам, така да треба да се консултирам со мојот колега Ставрески, Ставре Хаде, што не смеам да го покажам тоа видео. Ама имаме овде еден дистрек, дистрекот мора да го слушнеме. Еле, имаат 82 лајкови со 40 дислајкови. Океј. Океј. Јо. Слушајте, слушајте се. Ова не можам да трпам јас, ама ајде. Ти мислиш дека сум расипан. Не е реално, брат, ова. Но тебе ќе те искинам. Но тебе ќе те искинам. Значи, ова е буквално, сваќаш, немаш ти... Сам додавав на мојов глас, буквално. Никој, не, јас немав некој микс и мастер што ќе ми прави. Туку, но тебе ќе те искинам. Ова толку беше на брзина правено, ама добро. Викаш дека од YouTube ќе земам пари, но утре ќе земам долари. Сега те искинам на лице места, душата ти ја земам сместа. Сместа. What the fuck? В коментари ми пишеле кринџ. Јас вака читав во прво. Братов бил во право. GTA Samp Turkey Буковка челендж со Ставре. И Ставре го репостат исто видео. Ставре го репостат исто видео и Ставре има ти 2000 прегледи на видеото, јас имав 4. И поздрав на сите, добро дојдовте во новото видео, јас сум Никикс. Денеска играме GTA Samp. Не, бе, брат, не, не, не се можам. Значи, видете, брат, видете каков мајмун, сваќаш, мајмун човек, буквално. од вакво детенце, вакво детенце мирно, што снимало некој пат GTA San Andreas, израсвит во ваков да, не знам што зборови во видеа појќе. И поздрав на сите, добро дојдовте во новото видео. Јас Не сум само Никс. Само. Денеска играме GTA Samp со овој Затоа ви викам, ко почнав буквално имав нула опрема. Нула опрема. И ден денеска сум нула со опрема. Мислам, нормално тоа ќе се доградви и тана и тана, ама мислам дека опремата стварно не е нешто преголем успех. Опремата само ти е битна во некои делови. Ти да имаш добар компјутер, јас не викам као ти да имаш вау компјутер, туку да имаш ти добар компјутер, добар лаптоп и тана и тана, тоа е скроз окей. Ти да имаш скроз телефонче окей, за да можеш да снимаш, исто е скроз окей, така да буквално мислам дека опремата не ти е најбитна и волја за снимање. Представи се ти, губитниче. Види ја Ставре! Види ја Ставре! Види ја Ставре! Абе, Ставрески Никола Хаде! What the fuck, јас одма сум почнал да сум луд, брат, види. Реакција на GP, кај ме вправено? Еве реакцијата на GP. Ова видео беше некој видео кој што толку јако ме крена на почетокот, што знаев да го, ако знаев да го искористам јас тоа, сега може ќе бев и на поголем нешто. Што да снимам, што да снимам? Окей, јас мислам дека треба тоа да го измитирам. Вака. Значи, седам, значи ова не е појќе реално да го измитирам. Чекај, ајде. Три, четири, акција. Што да снимам, што да снимам? Никикс истал нова песна. Никикс ново видео. Што да снимам, што да снимам? Оу, GP исто е ново. 50.000 реакција. Обавезно правам. Обавезно правам. Поздрав на сите, добро дојдовте во новото видео. А сум бил симпатичен, ме сфаќаш? Абе, кој симпатичен, не зезе. Ама не, стварно сум бил окей, као, знаеш, као мирно детенце ме знаеле децава и као, мора да истам реакција. Мора да... Поздрав на сите, добро дојдовте во новото видео. Јас сум Никикс. Денеска, значи, правиме реакција на GP 50.000 субови и направив како специјал. Ајде, джипери. Така да кажам, значи, за видеово дека е од чиста намера да ми го погледнат појќе деца каналов и ако сакат нека се сабскрајбнат, така да кажам од чиста намера зошто го правам видеово. Не знам, бра, не знам, јас живи се, ќе се расплачам, јас не се можам, брат. Не се можам, брат, види, види како зборувам, стварно. А види сега, пред камера, стварно се дерам, брат, едноставно немам веќе осет како што сум имал некој пат. Така да кажам, значи, за видеово дека е од чиста намера да ми го погледнат појќе деца каналов и ако сакат нека се сабскрајбнат, така да кажам од чиста намера зошто го правам видеово. И Значи, ама прати, јас од самиот старт на YouTube, јас сум бил, брат, искрен, види, знаеш, као позади ништо не сум местел, брат. Какво што ми било, такво ми било во собава. И ден денеска ми е такво. Креветов го местам колку стварно да не личи на хаос. Кај мене општо секој пат било хаос во собава. Значи, скоро секој пат било хаос во собава. И овде, позади, како што гледате, мислам се некој пат е стварно доста средено, ама доста знам да го расипам то нешто. И видете овде се, на пример, значи, толку сум бил стварно уште од почетокот искрен, као горе сум имал пакети, нема што да ги тргам, сваќаш, јас сум тој буквално. Сум кажал зашо го снимам видео и то ми е стварно кеф од каде до каде стварно на... Хух. Е, веќе овде почнав да кликбейтам PUBG на телефон, значи. Иначе, кога мајка ти ќе влезе додека снимаш, ајде. Ова видео настана во тоа што снимавме јас Ставре трки и нешто многу крашвеше. Многу крашвеше. Требаше ние да си снимаме трки, да си одиме до чаршија, асолно, и да си се вратиме да ги изедитираме тие трки за него и за мене. Ама крашвеше, се изнервиравме и мене ми остана оваа снимка, и оваа снимка ја ставив чисто од зезање. Абе, мајче, само ми влегвиш во видео. Овде се изнервирав, овде се изнервирав, иако се смеам. Ми влегвиш само во видео. Сакаш толку да си во видео? И овде се сум пораснат, сваќаш? Овде сум пораснат, а малгрден сум доста. Значи, тоа овде било наместено, ме сваќате? О, мајке, шо ти е, ма? Ништо, брат, не ми се уклучи Сан Андреас. Мајка е најака во смеење, јас не можам мајка, брат, колку е јака во смеење. И овде Давид Блек ми имал коментирано јако и фала Блек му имам вратено. Значи, тоа овде сум вратил појќе, значи, сега сум демек важен едно друго. Океј. What the fuck? Иначе овде искрено исто добивав некоја доста голема поддршка, сваќаш, за тоа време некако убо ми тргна со прегледи. Значи, камерава полоша, далеку, далеку беше полоша.